3 километри над Тетово, во горниот тек на реката Пена, се наоѓа местноста Бањиче. До неа се доаѓа по патот крај реката, кој е погоден за секојдневно пешачење во секој дел од годината. Бањиче привлекува и со шесте извора, чија вода на одредени места е чиста и добра за пиење. Испитувањата од Центарот за јавно здравје покажуваат дека во делови од речниот тек водата може да се пие. Водата од местноста Бањиче последен пат се испитува редовно. Сега зборуваме за водата за пиење. Последните анализи од водата, од минералната, природната минерална вода, од местноста Бањиче кај кривината и до самата река покажа дека одговара за пиење. Меѓутоа, морам да напоменам дека водата, минералната, природната минерална вода што е доле кај реката е сосем различна од таа што е кај кривината. Кај кривината е минерална вода умерено богата со минерали и не ја препорачуваме да се конзумира во големи количини. Препорачуваме две до три чаши на ден. И исто така, да се консумира на самиот извор, да не се прават залихи, да се земат со гајби и да се носат дома, каде што после 24 до 48 часа може водата да биде секундарно контаминирана. Што се однесува до водата за пиење доле, до самата река, таа е, може да се консумира кога е микробиолошки исправна, затоа што знае да варира од време на време, може да се конзумира во поголеми количини, затоа што таа повеќе обична вода, отколку што е минерална вода. Во изворите водата е лековита. Долу во самата река е обична и понекогаш е доволно бактериолошки исправна за консумација. Жителите раскажуваат за излечени кожни болести, но ваквите можности на изворот сѐ уште не се клинички испитани. Таа е природна изворска вода богата со минерални соли, што ја прави погодна за пиење, но во умерени количини и директно од изворот. Сепак, местноста Бањиче е совршена за избегнување на горештините во топлите летни денови. Тетовци имаат чиста изворска вода во недопрена природа, која нуди можности за релаксација и разладување.